stana jasno дека Никола Груевски се плаши од фер и демократски избори. Стана јасно дека Груевски бега од имплементација на договореното и бега од соочување со вистината. Вие бевте сведоци дека на денешниот прв состанок на работната група која што беше задолжена за планирање и спроведување на европските препораки од извештајот на Прибе, согласно договорот од 2 јуни, дека ВМРО-ДПМН е само половина час пред закажаната средба го откажа своето присуство и учество. ВМРО-ДПМН е денеска, преку министерот за надворешни работи Никола Поповски, во Брисел се фали со постигнатиот договор, а денеска истата партија овде, во Скопје, го кочи договореното. За Груевски очигледно е поважно сончањето во Тел Авив, отколку реализација на обврските кои што ги превзема и тој и сите останати, согласно договорот на 2 јуни и согласно извештаите на Европската Унија. Станува јасно дека европската перспектива на Република Македонија апсолутно е незначајна и за премиерот, и за неговата влада. Ваквиот однос на ВМРО-ДПМН, ваквиот однос на Груевски за нас е неприфатлив. И тоа мора да се промени час поскоро. Ова го сообштуваме денеска пред македонската јавност, ова денеска ќе го сообштиме и на меѓународната јавност. Ви благодарам, повелете. Денеска, веќе споменав, не цел половина час пред состанокот, добивме информација дека ВМРО-ДПМН го откажува своето учество на средбата. Добивме неколку контрадикторни одговори. Мислам дека нема оправдување за ваквото однесување. Ако велевме дека час поскоро мора да почнеме да ги реализираме овие обврски, ако велевме дека европската интеграција, членството на Република Македонија во Европската Унија е заедничката точка на сите подписници на договорот, денеска беше моментот кога тоа требаше да се покаже на дело. Неприфатливо е цел ден да кажуваме дека министерот за надворешни работи ќе соопштува напредок во Брисел пред Советот за стабилизација и асоциација, ќе се пофалиме дека еве постигнавме некаков договор, а токму владеачката партија на 20 минути пред закажаната средба да го кочи, да го крши договореното и по се изгледа да купува време. Каква беше реакцијата на За тоа ќе ги прашате представниците на ЕУ, јас не можам да зборувам во нивно име. Меѓутоа, јас сакам да кажам како представник на една од партиите која што требаше да учиства на работната група, како представник на една од партиите која презеде обврски, дека ваквото однесување од страна на ВМРО-ДПМН е апсолутно неприфатливо. И се гледа дека целта е да се купува време, а да не се спроведуваат реформите кои што ги бараат и македонските граѓани, меѓутоа ги бара и Европската Унија. Ние нашата позиција ќе ја дефинираме многу јасно денеска и ќе соопштиме дека ваквото купување време е неприфатливо за нас. Не. Денеска требаше да... Меѓутоа, еве видовме дека премиерот е. Државната изборна комисија требаше да биде предмет на дебата? Денеска неколку теми, не е Државната изборна комисија. Прво да прецизирам, не беше Државната изборна комисија тема на дебата, туку беа измени во изборната регулатива и особено прочистувањето на избирачкиот список. Значи две многу важни теми и како што видовте оние кои што го прават тоа што ќе кажат дека го прават, беа таму. Меѓутоа, жалам што оваа дебата, очигледно денеска, немаше шанси да се одржи. Ако некој сака фер и демократски избори, нема никаква аргументација и никаква потреба да се бега од дебата за избирачкиот список и нема потреба да се бега од дебата за изборната регулатива.